А сега, во само минута и кусур, да видиме кои новости одбележаа неделава. Следуваат некнешните новости со Маја. Лека ноќ. Времеплов. Неделава пред многу години. Екзекутирана е Марија Антоанета во Париз на гилјотиња, обесени се 10 нацисти во Нимберг и најтажен вест од сегашноста, ДПМНЕ трагично загина на локалните избори во Македонија. Загина од картата на локална самоуправа, де. Ама не ги фрлајте картите по штабови. Подобро е да ги рециклирате, па на следните избори, здравје Боже, нови карти. Јанко Бачев, честитки, втор круг во трката за градоначалник. Сепак Нобеловата награда за математика е заслужена. Полицаец удри велосипедист на пешачки, арно наслава што не го удри. Судот ќе го проверува судот дали правилно судел. Така отприлика изгледа расипаниот телефон со најмодерниот крик на софтвер АКМИС, кој што автоматски ги дели предметите по судии. По првичните наоди испаѓа дека класната моја поубо не делеше на тест по латински и то рачно со молив. Рембрандт од друга страна ни ги отвори очите дека американците не запрашувале со алуминиум и седативи да сме биле мирни. Чекам предлог од овие, нели, дежурно загрижени за се, место да не вакцинираат, да почнат да не запрашуваат. Можда така ќе има поголем ефект. Од 9 до 11 да се прска за смирување, од 11 до 1 за притисок. Ако вие само до смирување, а не до притисок или обратно, покрите главата со фолија. Од друга страна, интересот за присуство на настани на Фейсбук, организирани од разни екипи во Бугарија, зема се поголем замав кај нас. И јас ве чекам во понеделник во 12 на Фонтана да се маваме со бугарски пасоши. Нек ништо.